Што поголема стапка на вакцинација, спас на туризмот во земјава. Каква ќе биде туристичката клима годинава е неизвесно, но едно е сигурно. И ова лето туристичките работници ќе се крстат во домашните гости. Поради рестрикциите во своите земји, странските туристи пак и оваа година најверојатно ќе ја заобиколат Македонија. Ние сме една од најотворените земји, односно не бараме за влез скоро од никоја одредена земја и странски туристи PCR тестови за влез во нашата земја, но тие се среќаваат со еден поразличен проблем, бидејќи кога ќе отидат во своите матични земји, веќе треба да бидат во карантин 7, 10 или 14 дена, во зависност од политиката на самата земја, па некаде дури ни негативните PCR тестови не ги зимаат во предвид. Очекуваме 2021 година доминантни повторно да бидат домашните туристи. Македонските државјани пак, за разлика од лани, оваа година имаат повеќе опции за летување. На одмор во Грција и Бугарија ќе може да се оди, ама со сертификат за вакцинација или негативен PCR тест. За Албанија важи истата мерка, но за сега до 3 мај. За Црна Гора пак нема да биде потребно ништо од ова. Црногорците најавија отворени граници за туристите од Македонија. И додека земјите од регионот веќе направија план како да привлечат туристи годинава, кај нас е сѐ уште нејасно како властите ова лето ќе ги помогнат домашните туристички дестинации. Јаневски смета дека оваа година, иако сме помудри и знаеме како да постапиме, потребни се големи напори за да се спаси секторот. Тоа што се случува со самата пандемија и одредени рестриктивни мерки за патување не само на нашите граѓани, туку и граѓани и туристите кои што сакаат да не посетат, како што можете, катадневно се менува. Еве, скоро година и неколку месеци нашиот јужен сосед Република Грција е затворен за нашите граѓани, покрај тоа што е традиционален пазар за во текот на првомајските, летните, да кажем, одмори. Се менуваат работите, се надевам дека рестрикциите ќе се олабават и ќе се може да се патува под одредени услови во соседните, но и во останати земји. Инаку, во текот на месец мај ќе започне аплицирањето за ваучери од кампањата „Дома си е дома“. Во меѓувреме, туристичките работници неколку пати на протести бараа неискористените ваучери од лани да важат и ова лето.